Здраво, дечки, добро дојдовте у ново видео. Јас сум Слик. Јас сум Слик за тие што не ме знаат, за тие што ме знаат, здраво пак. Денеска правиме интересно видео. Како да си фатите женска. Слик стајл. Да го почнеме видео. Првиот начин како можеш да си фатиш девојка, да ја застанеш на улица, бре. На плоштад, негде низ Скопје, каде било, на Рекорд, не знам, ако си од Скопје, негде по другите градови, низ плоштадите, у Редица негде. Не знам, треба само да, првиот начин е да дојдеш и да направиш муавет, браче. Тоа ти е, значи, као, здраво, шо правиш, како си, од кај си, ако сте од помало место, џабе прашување од кај си, ама пак прашај си од кај си, може да дојде на кај баба и на гости. Да си знаеш колку ќе трае хемијата меѓу вас. Вториот начин е да отидеш у некој од твоите локални диска, кафичи, мафичи, каде што има нешто журка, ти текна, пошто се знае зашто се иде на журка, мислам. Ем да си поминеш убаво, да, ама тоа ти е као трет, четврт план, пет, натака. Првиот план е да најдеш некој, значи, не, машко, ако си, да најдеш женска, ако си женско, да најдеш мушко, мислам, не знам зашто женските друг ше би иделе диско, пер. Да се начукаат, тоа можеш и дома со флаша вино. Немој да пиеш флаша вино на икс, можеш да добиеш алкохолно отровање. Трет начин и многу лесен начин е кога девојче ќе седне до тебе у автобус. Значи, многу е лесно. Седнува убаво девојче до тебе у автобус. Знам дека нејќа да бидат замарани. Биди смешен, научи некои интересни фори. Не знам, бидете смешни. Значи, девојчињата бараат да се смешни. Ако си смешен, 50% од работата ти е завршена. Ако не си смешен, научи да бидеш смешен. Пошто пола е у смеењето. Значи, озбилно, ако насмееш девојче, пола работа си е завршена. Понатака е карактерот. Као, можеш, многу глупо прашање. Ми цркна батеријата на телефонот, ќе може да ми кажеш колку е сат? Ти кажува, у моментот пружуваш рака, здраво, мило ми е Филип. Кажуваш дека не ти е цркна телефонот, само бараше причина како да најдеш да ја прозбориш, пошто била многу убава. Све директно, брат, све директно. И ќе се насмее, но и четврта работа, кога веќе немаш и избор, а си ги пробал овие три работи моментално што ги направев. Имаш другари, така? Другарите имаат другарки или на другарот женската има другарка и го прашуваш другарот да ти мести некоја другарка или другарка на женска. Обично тоа завршува секад фатално. Лошо искуство, лошо искуство. Е, искуство си искуство, али пробајте. Обично добри другари местат добри другарки. Бомбонче. И петата работа веќе кога немаш, брат, избор, ама уопште, као, имаш Инстаграм, имаш Фейсбук, имаш Снапчат, имаш, не знам, имаш LinkedIn, имаш WhatsApp, имаш социјална мрежа. Пиши, брат, види дали ќе ти врати, ако ви тргне муавет, се гледаме на свадба, дужиш, значи, дужиш торта, три парчиња, пошто сум по благото. Дужиш торта, ти кажувам, ако сум ти ќарил вака женска, дужиш торта. Да се разбереме. Фала ви многу што го гледавте видео. Малце комично е видео, така. Пошто ја не знам да зборам као фатите женска, ја неам. Нели, нели. Фала ви многу што го гледавте видео. Поддршка. Значи, кинете и со лајко. Фала ви многу. Многу, многу ви фала. Фала ви многу, многу ви фала. А ние ќе се видиме у следно видео, што кој знае што може да е. Не знам. Не знам. Стиснете subscribe за да знаете. Се гледаме у следно видео.